Polska, na evropsko, a mečta beše samo nedostižno. Se bordo sila nadeš, som od stana jave, za se kogo. Te miri zajko bardi, Igorče i dare se lektore. Sve koje ste srce makedonsko, Šiško cujo kire, javete se. Somaši odvi čekor, pobedivte i prekor, srećni sme. Pominalo što bilo, što ide, neka bide, i neka bide. Vek je verima, i nema što da bara. I Sari Marjan, David Timevljan, Nikolo Boba. Vek je vejma, najprisutni ste sega. I vejma, i seka de vejma, neizbežno vejma. Сега е наше време за европско со единствениот Симон Трпчевски. Ви благодарам од срце што прифативте на ваков начин да ја отвориме оваа емисија. Не беше случајно, ова е текстот од Европското првенство 2017 година, кога младата репрезентација се пласираше во Полска. Вие бевте таму на трибините да давате подршка за Македонија. Ова е ракописот од песната која што ја напишавме заедно со Ирена Милошевска и твојот брат Јован Трпчевски за манифестацијата на која му доделивте статуетка на Благоја Милевски за најдобри во македонскиот фудбал. Како една увертира, како една символика кон тоа за што се стремиме. Пласман на ново европско првенство. Можам само да честитам за една таква благородна, очигледно многу искрена од срце иницијатива за тоа што го направивте и на еден ваков многу спонтан начин да се направи увертирата за ова кратко интервју за поддршка на македонската фудбалска репрезентација. Спонтаните работи се најубави во животот и мене ми е многу мило што еве можев да чујам уште една ваква прилично емотивна изведба за овај да кажам уште една мотивација и инспирација за нашите фудбалери и она што им предстои и ним и нам како гордост на целата македонска нација и на целата држава. И да кажам, се разбира, благодарност за почитта и честа што ми ја давате, да бидам дел од целата она екипа која што со многу љубов и од срце го поддржува и фудбалот, воопшто спортот, ама еве во еден ваков многу важен момент за историјата на нашиот фудбал, да бидам дел од сето ова, се разбира. Веројатно се е потребно за таков голем успех. И желба, и мотивација, и енергија, и поддршка, и срце, и знаење, и подготовка. Но сигурно има некој едноставен момент кој ние обичните не го разбираме за уметниците или спортистите да го достигнат врвот во својата активност. Па сите овие карактеристики што ги спомнавте апсолутно стојат. Кога човек ќе се осознае себе си и ќе практично свати дека до некаде е предодреден за тоа што го прави,
Затоа велам се осознава и го сака тоа, едноставно, најчистото човечко чувство, љубовта кон истото, се надоврзува на сите овие карактеристики што ги кажавте и мислам дека од тука поаѓа се, заради тоа што тој драйв што го има човек во било која професија што го работи, дали е тоа уметност или спорт или било која друга, го води. Тоа му е еден вид на звезда водилка и се стреми кон некоја цел што сам си ја поставува. Јас кога бев помал, имав едно интервју кај што кажав дека врвот ми е цел и верувам дека секој професионален човек во својата професија што си ја сака својата професија, нели, го има тоа наум и мислам дека од тука поаѓа се. Тогаш не ти е тешко и да вежбаш со часови долготрајно или да одиш на тренинзи, на снег и на дошт и на топли температури. Така што мислам дека резултатот од тоа многу чисто се гледа без никакви овај останати нечистоти, да кажам, од страна. Неколку пати сум го споменувал нашиот Владко Стефановски, кој во една прилика беше гостин на македонската репрезентација во подготвителниот период и доаѓајки и обраќајки им се на фудбалерите и на тренерите во македонската репрезентација, рече: „Јас секаде во светот сум во улога на аутсайдер, бидејќи доаѓам од мала земја како Македонија, меѓутоа со самото стапнување на сцена сето тоа се губи. Луѓето го препознаваат тоа што го работам и веќе поинаку гледаат и кон мене, и кон Македонија, и кон мојот труд. Така што продолжете да верувате во големи работи, се остваруваат.“ Се согласувам апсолутно и можам да ја сватам неговата цел на... Сте се почувствувале како аутсайдер во вашиот свет? На почетоците кога одев на не еден два надпревари, кога овај луѓето практично не знаеа многу за Македонија, не дека денеска многу повеќе знаат тоа, на крајот на криштата зависи од личното образование и воспитување, да кажам, но секако денеска повеќе знаат за нас. Ама имало моменти кога точно така она што Владко го кажал, дека може би се чувствуваш како да доаѓаш од мала, не е многу моќна земја и така натаму, меѓутоа кога ќе излезам на сцената, секогаш ми доаѓа она мисла во што ја кажа татко ми кога бев на надпревар во Лондон, кога ја добив наградата и кога тој рече: „Принцот беше во ложата, а кралот на сцената.“ Алудирајќи на принцот Чарлс, кој што беше во ложата на финалето на надпреварот во Лондон и кој што ми ја врачи наградата лично, а кралот, имајќи предвид јас, е на сцената. Секој музичар е крал на сцената, бидејќи негов е моментот, тој владее со сето тоа. И апсолутно, и тоа е уште една карактеристика што не поврзува исто со спортот, со фудбалот, да кажам, кога тие се моќниците на сцена, на теренот, и го покажуваат она што го знаат. Иако сега дел од овие фудбалери, македонските, се во улога на фаворити против Грузија. Следиш фудбал, знам дека го сакаш спортот, ја даваш својата неизмерна подршка. Од прва, ќе одиме на Европско? Дефинитивно. Јас инаку, дури се спремам да видам на кој начин би можел да стасам до Грузија во овие времиња, невремиња. Но и да не сум таму, секогаш сум со нашите репрезентативци, секогаш кога имам можност да го следам вака директно. А дефинитивно ќе сум на надпреварите на Европското следната година. И не се сомневам дека овој момент кој што е, како што и сам рече, животен миг за многу од нив, кои што ќе бидат на теренот, кои што се во целата екипа, почнувајќи од стручниот штаб и надолу, знаат дека треба да го остварат пред се за себе, се разбира, но понатаму и за целиот македонски народ, за сите оние
искрени љубители кои што цел живот, да кажам, чекаат еден ваков момент за една радост што ќе ни ја дадат. Јас тоа имав можност да го забележам на надпреварите на младата фудбалска репрезентација во Полска. Токму заради тоа и отидов, како што ја пратев и македонската кошаркарска репрезентација во Литванија. Така што, да, мора да веруваме. Вербата го води човек напред и без никакви, се разбира, омаловажување на противникот, Грузија, со кој што нели беше и последниот надпревар, ако не се лажам, така, дома во Скопје. Во секој случај, како велеше една песна, одиме на победа, дефинитивно. Се познаваш со низа од репрезентативците, дел од нив капитенот Горан Пандев беше на твој концерт во Милано. Му посветивте бис на Илија Несторовски во Палермо, доживување кое што е, не знам, нереално на некој начин. Како па цел печаток, театар му аплодираш. Како впечаток ви оставаат македонските фудбалери? Јас сум горд на секој македонец што успева. И мислам дека, да, особено кога ни е јасно дека доаѓаме од една територија, мала земја, меѓутоа историски многу важна и со многу квалитетни луѓе, нешто што треба многу повеќе да си го цениме за другите да не ценат, тоа мене, навистина, ме прави горд и среќен, заради тоа што првата мојата работа, нели, заради патувањата, ми овозможува да се запознам со многу квалитетни луѓе, кои што македонци, кои што живеат надвор. Па ете, вклучително и нашите фудбалери, кои што покажале, докажале со многу препреки, дека може да се стигне до нешто што се сака, и од тој аспект, навистина, мене ми беше чест и овие примери што ги спомнате, за Пандев, за Несторовски или за одредени други дружби со одредени представници важни од македонскиот фудбал, еле тука да ги спомнеме и Благоја Милевски и сегашниот селектор Игор Ангеловски и Чирич и така натаму, Ѓоко Хаджиевски, почнувајќи од Дончевски, Дарко Панчев, да не го забравиме, и така натаму, луѓе со кои што сум имал можност да искомуницирам на одреден начин. Имав ете можност да се запознам и со Лиоски кратко. Така да, сакам да кажам, секогаш сум бил за обединување, секогаш сум бил и во својата професија сум тимски играч, заради тоа што тоа вродува со плод и апсолутно се гледа. Од тој аспект мислам дека сите треба да се поддржуваме на овој или на овој начин и напред Македонија. Се уште се водите од максимата ни стрнје до звездите? Да, секогаш. Апсолутно. Тоа е мотивацијата заради тоа што тоа е, да речеме, еден нормален, природен човечки пат. Не може се да ти биде послано во животот. Едноставно, природата на нештата не е таква. Дури кога сте на врвот, еви Пандев е на врвот, освои се на клубски план и европски, и светски шампион. Да, ама ако Пандев покаже слава игра... Ако правим одредена паралела. Да, да. Ако Пандев или било кој друг, земете ги другите звезди по фудбалот од странство, или пак мои колеги во мојата професија, се олабават, да кажам, и дадат дали лошо, мислам, релативно, нели, слабо се представат на преварот, тогаш мислам дека, без разлика што се работи за човечки организам и, не знам, не би го нарекол тоа како грешка, сепак тоа остава трага. И затоа, мислам, моментално се случуваат нештата. И дали човек ќе промаши пенал или добра шанса, или ќе фати некоја нечиста нота на концертот, во секој случај, да кажам, не треба во никој случај човек да се олабави и секојаш треба да се труди да остане на највисоко можно ниво. И, добро, генерално гледано, не треба да се фаќаме за мали нешто, бидејќи големата слика е секогаш најважна. И од тој аспект, да, секогаш се трудам да сум на највисоко можно ниво, без разлика дали сум по-слаб или по-јак во моментот психички,
во поглед на стабилноста, јас секогаш се трудам да сум на највисоко можно ниво, тоа го споменав заради тоа што има најразлични моменти во текот на една фудбал, на еден фудбалски натпревар кога паѓа духот малку на тимот, но тука е големиот квалитет и на ете лидерите како Пандев, но и на сите други да го повлечат тимот напред или во мојот случај да речеме кога свирам со цел оркестар и со диригент да го преминеш тој момент на слабост да кажам за да гледаш напред. Така што тој аспект немало обавување. Иако пред 30-тина години сте имале скршеница на двете раце од фудбалски натпревар во мало, предпоставувам. Две скршеници на една рака. Симон, ви благодарам од срце што пративте искрена и убава порака до македонските репрезентативци. Не сум убеден дека во вакви услови ќе стигнете во Тбилиси на 12 ноември. Не велите два пати, не велите два пати. Ама ќе ни биде драго и со две раце ќе те пречекаме доколку успееш во тоа. Па благодарам, да сме здрави и живи, тоа е најважно и сите фудбалери кои што се воопшто не само како првична идеја за првите 11-тмина на селекторот, туку воопшто целиот тим да биде во топ здравствена состојба, им посакувам многу верба, многу љубов и жар на надпреварот со Грузија. Навистина многу не израдува и со ова што досега го направи, меѓутоа сега е моментот кога треба да го остварат и својот сон за понатаму да слушаме дека со авиони, не само со автомобили и автобуси, со авиони поддржани од државата, ќе оди македонскиот народ на Европското првенство за да им ја пружи таа топлина која што верувам дека фудбалерите ја чувствуваат на секој надпревар, кога некој е со тебе в срцето. Мислам дека тоа се чувствува и нема начин поинаков да се опише со зборови, освен жарта да се пренесе на самиот терен. Така што голем успех им посакувам. Напред Македонија и да се радуваме. Перастера де астра. Ад астра. Секогаш. Немам што да додадам, ниту да одземам. Симон Трпчевски во сега е наше време. Македонија на Европско.